Обезбедувањето на екс премиерот и председател на владеачката партија ВМРО ДПМН попладнево упадна во дворот на телевизија 21 за да побара од новинар на телевизијата да ги избрише снимките од мобилниот телефон. На инцидентот му претходеше прошетка на лидерот на партијата Никола Груевски по улица Македонија. Тоа се обидел да го овековечи новинар на телевизија 21 за објава на интернет страницата на ТВ21. Веднаш откако обезбедувањето го забележало обидот за снимање на колегата му побарале новинарска легитимација, при што тој уредно ја покажал. Потоа двајцата од обезбедувањето на екс премиерот влегле во дворот на телевизијата и на новинарот му наредиле да ги избрише сите фотографии на кои се наоѓа екс премиерот. Двајцата приложија легитимации дека се лица вработени во Министерството за внатрешни работи, но едниот од нив не го откриваше неговиот идентитет. Откако снимките биле избришени, обезбедувањето се заминало. Телевизија 21 смета дека екс премиерот е јавно лице и во интерес на јавноста е да се знае што прави и како се однесува. Ја повикуваме неговата партија и Министерството за внатрешни работи да се огласат за овој инцидент. Безбедносните камери на Телевизија 21 го забележаа овој настан, односно регистрираа како обезбедувањето на екс премиерот Никола Груевски без дозвола на Телевизија 21 влегува во телевизијата. Настанот е забележен од безбедносните камери на телевизијата. За инцидентот ТВ21 побара став од МВР и од владеачката партија ВМРО ДПМН. Од МВР одговорија дека со официјален став ќе излезат во наредните денови, а од ВМРО ДПМН не го коментираат случајот и рекоа дека ќе испитаат што точно се случило, оставајќи отворена можноста дека новинарот на телевизија 21 може би го нападнало обезбедувањето на Груевски. Првиот човек на ЗНМ Насер Салмани го осуди чинот и потенцираше дека лидерот на владеачката партија е јавно лице и дека новинарите имаат право да го снимаат. Прво сакам на најостро да го осудам овој кукавички акт на обезбедувањето на лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Е кукавички акт затоа што само во недемократска земја обезбедувањето на поранешниот премиер демонстрира сила против медиумите. Сакам да го подсетам господинот Груевски дека во Македонија слободата на изразувањето е гарантирано. Тоа е јавна личност и во јавно место новинарите имат право него да го снимат. Движењето БЕСА преку соопштение се огласи за денешниот инцидент и бара да се произнесе меѓународната заедница. По информациите дека обезбедувањето на лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски, сојузникот на ДУИ насилно влегло во ТВ21 и насилно ги избришале материјалите од новинарот на оваа телевизија, движењето БЕСА уште еднаш алармира дека власта во Македонија е сериозно опасна. Ова што се случи денес во ТВ21 е доказ дека оваа власт не чита ниту една порака и дека власта е ослепена од пасијата да биде на власт. Од граѓанското движење Цивил вела дека станува збор за насилен и бандитски чин. Цивил Центар за слобода најостро го осудува овој насилен и бандитски чин, со кој брутално се нарушува слободата на медиумите во земјава. Токму ваквите акти и противзаконското однесување на насилниците на Груевски се меѓу главните причини зошто угледот на Македонија во меѓународната јавност во однос на медиумите е уринисан и се уште е во слободен пат. ТВ21 за настанот ги извести емисијата на ОПСЕ во Македонија како и странските амбасади во земјава. Ова не е прв случај во кој новинари во Македонија имале проблем со обезбедувањето на Груевски.